Во тек се последните подготовки за овогодишната Штипска пастрмалијада. На сцената која денеска се поставува на добро познатата локација во населбата 8 Ноември, ќе настапат познати македонски и балкански имиња кои ќе ги забавуваат штипјани, но и гостите од околните градови, кои градоначалникот Иван Јорданов очекува да ги има во голем број. Посочи дека градот е подготвен, а повика на масовна присутност. Денес се вршат последните подготовки за одржување на познатата манифестација Пастрмалијада 2023. Традицијата продолжува. Овој викенд Штип ќе е центарот на Македонија. Очекуваме многу гости, добра забава, многу продадени и изедени пастрмајлии. А за сето ова кое што го нудиме ќе се погрижат домашни и балкански ѕвезди, настапувачи, изведувачи кои што ќе настапат овој викенд, петок и сабота, на Штипската пастрмалијада. Оваа прилика ја користам да ги поканам и повикам сите наши сограѓани утре вечер и сабота вечер да се приклучат, да бидат дел од оваа манифестација, но и сите граѓани на Република Македонија кои што се надевам дека ќе го посетат Штип овој викенд и ќе бидат дел од оваа убава забава на која што ќе се промовира нашиот најпознат и највкусен бренд, Штипската пастрмајлија. Пастрмалиите годинава ќе се продаваат по цена од 200 динари за 250 грама тесто и 150 грама месо. Се поставуваат 30-тина штандови, на кои се очекуваат десетици илјади гости. Дефинитивно, за разлика од лани, оваа година имаме повеќе од 30% поголем интерес од лани. Дефинитивно сите штандови се издадени, дури има побарување и за некои нови кои што во последен момент се јавуваат и бараат слободно место да ги изложат своите производи, да го рекламираат својот бренд и правиме напори да можеме на сите да им излеземе во пресрет, да им овозможиме позиција каде што ќе можат да го постават својот штанд. За веќе определени протоколи во однос на возилата при влез во градот се организирани екипите на јавното претпријатие Стипион. Паркингот во градот ќе се наплаќа до 15 часот и в петок и в сабота, а потоа ќе биде бесплатен на секоја паркинг позиција.